Дека Македонскиот театарски фестивал навистина е најетаблираната и најреспектабилната манифестација која го обединува театарскиот дух, покажуваат изминатите неколку фестивалски денови. Преполните сали, големиот интерес за следење на претставите. Фестивалот е на половина пат. Досега во официјалната конкуренција се прикажаа четири претстави. Ако стартот беше со комедија, во изминатите неколку фестивалски денови, посетителите имаа можност да проследат и други жанровски определби. Публиката синоќа ја преполни сцената, уживајќи во изведбата на претставата Прометеј од Есхил во режија на Дејан Пројковски на Турскиот театар. Во официјалната конкуренција ќе бидат прикажани две претстави на четвртиот ден на фестивалот. Во театарот Војдан Чернодрински е претставата Арсеник и стари тантели во режија на Куштрим Бектеши на Албанскиот театар и Суд од Чашуле во режија на Дамјан Читкушев на Штипскиот театар. На полноќ во програмата Прилепскиот театар ја прикажува Обзрни се во гнев во режија на Кристина Димитрова. Денеска напладне се одржа промоција на театарска литература. Инаку, утре во 11 часот во театарот Војдан Чернодрински е претставата за деца Пепелашка во режија на Дејан Дамјановски и настапот на Театар за деца и младинци од Скопје. Вечерта пак од 19 часот во Центарот за култура Марко Цепенков е Ни чарни зијан од Братислав Димитров, режија Синиша Ефтимов и Театар Струмица. Од 22 часот во Театарот Војдан Чернодрински е Старицата од Калкута од Левин, режија Софија Ристеска Петрушева и Театар Велес. На полноќ во Центарот за култура Марко Цепенков е Животот е магичен круг, испитна претстава по актерска игра на ЕФТА, Универзитетот за аудиовизуелни уметности Скопје, во класата на Мето Јовановски и Магдалена Ризова Черних.